Го бараме дуќанот професионал на господин Али Халили, последниот бедем на традиционалното јорганџиство кај нас. Во Скопје и во Македонија сум едини заначија јорганџија. А колку генерации сте јорганџи? Јас сум моментално трета генерација, дедо ми, татко ми и ја. Нема четврта генерација? Не, никој не сека да учи ова. А имате некој чирак? Домна за нечи, тука имаше. Вика, али да ти донесам некој, вика, ки ти платиме државата, вика, да го научиш. Викам, донесете, мило ке ми биде. Ще да ще имаме друга мисија, инако ќе останев да учам јорганџиство од Чичко Али.